Златко, вчерашниот меч мене лично ме посети на оној против Катар на светското првенство пред две години во Шпанија, кога веројатно мислевме дека ќе биде лесно, се мачевме, но на крајот успеавме да победиме, што е во секој сегмент најважното. Еве, по една преспиена ноќ, како се навраќаш на дуелот против Иран? Па прво да им честитам на ракометарите, на моите соиграчи, два бода се два бода. Знаевме дека ќе е тешко, после една перфектно одиграна утакмица со Тунис, како се истрошиме физички така и психички, се очекуваше еден пат, но не е толку голем. Се надевавме дека полука ќе изврши ние утакмицата од Катар, но сепак неспремно некако влеговме. Едноставно, но сепак разликата на класа, на квалитет на играчи на Македонија и на Иран допринесе да ние ги освоиме тие два бода. Малу потешко од очекувањето, не сепак се два бода, се два бода. Едноставно, тоа се стално се деша. После една стално добра утакмица, евентуален друг противник од послаба класа. Подсвесно опуштање, но сепак ја мислам дека сума сумару да ќе забораме таа утакмица денеска, тренинг, седе, ќе се насочиме, се одморивме добро, се насочиме кон утакмицата со Босна, се надевам дека полуките се извлечени, грешките ќе се елиминираат и со нови сили во нови победи. Е, со таа Босна сме играле и главно сме имале позитивни резултати, но нашите последни дуели скоро и да нема никој од босанските интернационалци. Како ти изгледа оваа променлива Босна и тука? Нивните новинари велат дека се непостојана репрезентација која што може да игра со секого, но може и од секого да загуби. И ново првенство видовме на таква Босна. Да, тоа е точно така. Босанците не се лоши играчи, ги имаат Парце, ги имаат Терзич, имаат добри играчи, да не ги набројувам со сите од еден до последен, кои играат во добри клубови, кои се со искуство веќе големо. Но сепак покажа и вчера со Австрија, гледавме ни утакмицата, дека не се постојана репрезентација, дека добро се држат во некои сегменти и дека кога треба да додадат газ, едноставно тие тука застануваат и се тука се ломи утакмицата и дека тука едноставно застануваат. Се надевам дека ние на тој притисок ќе направиме дополнителен ушеден притисок на тие, кога тие ќе застанат, тие 30-45 минута, дека ние ќе додаваме газ со нашето искуство, со нашата игра и дека ќе ги победиме. Се надевам на сигурна победа.